Ледената покривка на Дојранското езеро не е опасна за рибите, тврди концесионерот. Мразот длабок 12 сантиметри, кој што го покрива најголемиот дел од езерото, не бил закана за живиот свет, вели Илчо Парчев, бидејќи на одредени места имало дупки од каде што влегува кислород. Дојранско езеро е замрзнато околу 80% од својата површина. Кај што се влева хидросистемот за наполнување на Дојранско езеро, таму е одмрзнато и сред езеро некаде има дупки со кај што не е замрзнато. Опасност за животинскиот свет, посебно за рибите, нема никаква, бидејќи кислород во водата има, исто така преку дупките влегува кислород и од хидросистемот кај што влегува водата. Ваквата ситуација сепак не им оди во прилог на птиците кои што во текот на зимскиот период се собираат околу езерото и се прехрануваат со рибите. Парчев вели дека храната за нив е намалена, но тие сепак успевале да уловат храна преку отворите. За животинскиот свет, за посебно за птиците, малку е сега потешко за доаѓање на храна, бидејќи исклучиво се хранат со риба. Но тоа не е проблем, бидејќи птиците се преселуваат на други места кај што не е замрзнато. Тие не се автохтони видови на птици само за Дојранско езеро, тие се птици кај што одат секаде. И нема никаков проблем за нивната исхрана. Езерото почна да замрзнува уште минатата недела, кога температурите се спуштија до минус 12 степени Целзиусови. До неделата замрзната беше една третина од езерото, а овие денови, речиси цело езеро е покриено со мраз.